Досега 661 пациент е третиран со крвна плазма, обезбедени се 802 единици од 729 донори. Дарувањето ковалесцентна плазма е највисокиот чин на хуманост, велат надлежните. Оздравените пациенти имаат можност да им помогнат на оние пациенти кои во моментов се борат со ковид-19. Во крвната плазма на лицето кое било излечено од вирусната инфекција ковид-19 има антитела кои организмот ги создал за време на борбата против болеста. Плазмата која ги содржи овие антитела кои се борат со инфекцијата се нарекува ковалесцентна плазма. Таа се користи за лекување на заболените од ковид-19, бидејќи се врзува за вирусот во организмот на болниот, го намалува неговото дејство, а со тоа ја намалува и прогресијата на болеста. Терапијата со ковалесцентна плазма се покажала ефикасна во борба против болести предизвикани од вирусите Ебола и САРС. Со оглед на тоа дека не постои специфична терапија, неодамнешните истражувања укажуваат дека ковалесцентната плазма може да биде корисна во лекувањето на инфекцијата предизвикана од новиот коронавирус. Ковалесцентна плазма може да дарува лице кое што има оздравено од инфекцијата ковид-19.